Во неделата попладне на регионалниот пат Кочани-Пониква се случи сообраќајна незгода помеѓу патничко моторно возило и мотор, при што со тешки повреди се здобиле малолетниот возач на моторот и неговиот сопатник. Во полициската станица во 14 часот и 10 минути било пријавено дека на регионалниот пат Кочани-Пониква се случила сообраќајна незгода помеѓу патничко моторно возило Volkswagen Golf со штипски регистарски ознаки, управувано од СМ, 42 години, од Штип, и мотоцикал Зонгшен без регистарски ознаки, управуван од 17-годишно лице од село Бели, каде сопатник бил ЈК, 69 години, од истото село. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобиле мотоциклистот и сопатникот, кои биле пренесени во јавната здравствена установа во Кочани. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа на полициската станица Кочани.